Na početku, dobar den na sita. Your Excellency Ambassador Gia, почитувани панелисти, драги пријатели и гости, ми представува навистина чест дека и оваа година сум дел од кампањата за промоција на ритките болести. За жал, видовме дека постојат огромен број, околу 6000 болести и само за околу 200 постои лек. Многу се мислев дали воопшто да го кажам, но еве, јас со години работам со пациенти со ритки болести. Последниве 4 години активно сум дел од сите кампањи за промовирање на ритките болести, но јас сум дел од тие што се со ритки болести. Имам интолеранција кон фруктоза, која што е во регистарот на ритки болести. Така што знам како е да се соочувате со овие предизвици. И независно од тоа, сметам дека сите имаме право на универзална здравствена заштита и пристапот до лекови треба да биде еднаков за сите, независно од цената на лековите. Верувам дека ние во нашата држава се соочуваме со проблеми и затоа се стремиме да бидеме дел од Европската Унија. Се надевам што поскоро ќе се оствари тоа, каде што, како што можевме да видиме од воведното обраќање на амбасадорот, има развиен систем како се пристапува кон диагностицирањето и третманот. И кај нас постои, меѓутоа тоа е исклучително тешко, многу потешко. Пациентите поминуваат години низ лавиринтите по клиниките, се додека ни се постави правилната диагноза и да се одреди терапијата, која што, за жал, како што бевме сведоци последниот период, многу тешко доаѓа поради административните проблеми и процедури. И исто така, мислам дека важен чекор ќе биде и потполното завршување на националната стратегија за ритки болести, а уште повеќе донесувањето на акцијскиот план за тоа како ќе се спроведува таа национална стратегија и на таков начин верувам дека ќе се постигне многу повеќе. Ви благодарам.